Многу здравје и повеќе разум си посакуваат политичарите во новата година, која на политички план ќе почне со стари теми. Комбинаторики за новиот владин кабинет, можен договор со Бугарија, датум за преговори со ЕУ, предвремени избори, енергетска криза, блокирани закони. Да се фокусира на она што им се потребите и проблемите на граѓаните, да престане со блокадите во собранието и да почне сериозно да работи во интерес на граѓаните наместо во кочење на процесите. На мојот политички ривал би му посакал исто така здравје, бидејќи како што кажа, само здрав човек може да постигне се. И во на кратко време таму каде што ќе биде, ќе му посакам мудрост, затоа што грешките кои што тој може да ги направи, седејќи таму каде што ќе биде за овој краток период, може да бидат фатални за нашата Македонија и за граѓаните на Македонија. И едните и другите на граѓаните им посакуваат исто така здравје и среќа на секаков план. Политичарите по професија доктори пак посакуваат и се оптимисти дека оваа година ќе биде подобра од претходните две. Јас на сите луѓе кои не ги делам никогаш која политичка провиненција, им посакувам прво добро здравје, многу среќа во семејството, се што посакуваат да им се оствари и нормално да имаат успеси во животот. Би посакал на сите нас, воопшто на планетава кој живееме, да заврши приказната со короната, заради тоа што веќе предолго ова трае и мислам дека тоа и ќе се случи во текот на следната година. Мислам дека полека ќе почнеме нормално да живееме и дека ова нема да исчезне, меѓутоа ќе стане нешто што е сезонска болест, како што е да речеме и грипот, но нема да биде пандемија, тоа е најважно. Граѓаните па кои од новата година ги чекаат поскапувања на струјата, парното и прехранбените производи, им посакаа на политичарите конечно да почнат да работат во нивен интерес. Па бидете подобри, поразумни, мислете на народот што живее во Македонија, да биде посреќен, да му овозможите поубав живот, да има работа за младите и да оди државата напред, да не одиме више назад. Овако полошо не било до сега, за понатака нека мислат. Нека им е сретна нова година, успешна работа и нека внимават малку и на народот. Помалку да лажат. Што друго? И да не крадат.